Ministre, imam dve prašanja. Prvo to, privatnite gradinke, da li ste opateni so screening od koje Avotek Bedik ima za beleške, odnosno prašanje od gradinke privatnih obitova, zašto tije ne se delo od ovih screeninga? Да, опфатени се приватните градинки во сите градови во држава се земени предвид. И второто прашање, игротеките, кога ќе бидат отворени, велат меѓу првите не затворија, меѓутоа сега не се читаме дека сме на дневен ред на Комисијата за заразни болести во смисла на протоколите. Први заради тоа што се најголем ризик и тогаш кога се затвораат училиштата, градинките, таму се правеше и предходно најголема конгестија, најголема гужва на деца, голема бројка, и затоа беа меѓу првите затворени. И за нив се изработуваат протоколи, така да и тие се земени предвид, не е точно дека не се земени во предвид, меѓутоа истите тие протоколи многу слични на градинките ќе важат и за игротеките. Временски сето тоа ќе го одредиме после утрешниот состанок кога ќе дискутираме како ќе биде организиран следниот викенд.